Најавуваме конечна, решителна и поефикасна борба против криминалот и корупцијата. Нема веќе да има предмети по фиоки, конечно ќе го спроведеме и ветингот на судиите и јавните обвинители, кому тоа му се свиѓало или не, ќе продолжи со политичарите и ќе се пресели и кај судиите, и кај обвинителите, и кај сите оние кои во изминатите 32 години згрнаа богатство кое го употребуваат и злоупотребуваат за влијание во системот. Јасно и гласно кажувам дека раководни места во министерствата и во институциите во новиот мандат ќе има само за оние кои навистина го заслужуваат тоа со својот интегритет, со својата посветеност и со својата професионалност. Убеден сум дека за 20 дена од денес заедно ќе ставиме печат на голема победа и успех за Европска Македонија. СДСМ и Коалицијата за европска иднина ќе добијат голема поддршка од граѓаните и ќе ја формираме новата влада, која најдоцна до 2030 година ќе ја однесе државата во Европската Унија, но и ќе ја донесе Европа тука во Македонија.